Освободивме на една самана ронка од недогледноста на просторот и времето. Во кусиот престој на таа ронка ми претставува неопислива радост и задоволство да споделам живот и музика со вас. Токму со овој краток цитат од тетовскиот композитор Гоце Симоновски започна синоќешната промоција на неговата прва книга насловена „Едно“, а во неа тој ја истражува символиката и комбинацијата на музиката со природните науки. Симоновски низ лични искуства и примери од секојдневието на читателот му сугерира еден пристап кон обединување на она што сите го знаеме, но малкумина го синтетизираат, а тоа зборува за неговата длабочина како човек, музичар и научник. Значи, книгата е создадена пред 3,5 години, пишувана и конечно после долг период се најде соодветен издавач кој се нафати да ја извади. А книгата е повеќе аналогии помеѓу науката и музиката, бидејќи двете полиња ги обожавам и активно ги истражувам. Суштината на книгата. Значи, неколкумина исто ме прашуваа што означува, што символизира насловот „Едно“. Всушност символизира дека генерално сите луѓе, сите култури комбинираат слични музички карактеристики и тоа е интересно како феномен да се истражи, да се увиди и да се напише и да се преточи во книга. Освен на музичко ниво, луѓето се многу слични на биолошко ниво, бидејќи генетските истражувања покажуваат 99,9% совпаѓање на ДНК-то, што значи дека ние сме повеќе, да речеме, роднини меѓусебно, отколку туѓинци. Па, суштината на книгата е всушност тоа. Книгата содржи 10 поглавја и секој од нив истражува интересни феномени во однос на природата. Има, значи, истражувања во однос на музиката, во однос на биологијата, во однос на математиката, во однос на физиката, така да е прилично разнобојна. Промотор и еден од рецензентите на книгата е Дарија Андовска од Факултетот за музичка уметност во Скопје. Во книгата има нешто подлабоко и посуштинско, повик за будење, будење на умот, на интелектот, свесноста, интересот, љубопитноста, човечноста, будење на човекот во 21-виот век, вели таа. Првенецот на Гоце Симоновски е, па, малтене еден мини Војаџер од современата македонска литература, што опфаќа огромен спектар на информации од областа на природните науки, поврзани во паралела со музиката. Скапоцено дело, многу зборува за авторот како ерудит, но и како филантроп, бидејќи е повик за будење на она кај луѓето што не прави различни животните, а тоа е интелектот и свесноста. Сега не постоело вакво издание и е многу значајно не само заради тоа што е спој помеѓу природните науки, па дури и историјата, теорија на заговор има исто така спомнато, астрономија, физика. Не само заради тоа, него заради обемот на информации со кои што располага авторот. Гоце Симоновски е дипломиран композитор и магистрант на Факултетот за музичка уметност. Со авторски дела учествува на повеќе музички манифестации. Твори во сериозната и популарната музика, а како продуцент стои зад 10 албуми и 200 номери.